Добил диареја, со гушење, повишена температура или добила и така натаму. Иако треба, со тие корумпирани обвинители и судии ќе се справиме и на поинаков начин. Јавно обвинителство цени докази дали има основ за сомнение. Ако нема основ за сомнение, не отвара истрага. Законот предвидува независност во одлучувањето на судот и обвинителството. Затоа предвидува независност, за да не може да му правиш нарачки, ти или било кој друг пред тебе или било кој друг после тебе. Ако нема основ за сомнение, нема што да отвара истрага. Јас сум да се воведе ред у обвинителство, у суд, у истражни органи. Не се прави ова вака. Вака се прави у диктатура. Ако ти си убеден дека некој треба да биде апсен, а обвинителот вика дека не треба да биде апсен затоа што нема докази за апсење, ти си му љут на обвинителот. Затоа има три власти: извршна, законодавна и судска. За да нема злоупотреби, да нема политички прогон. Не си ти тој што кажува кој ќе биде апсен. Обвинителот кажува кој ќе биде апсен.